Внимание, внимание! Зборуваат граѓаните. Значи, пази, Вики, предновогодишна атмосфера, сите се возбудени, насекаде луѓе, врвуница. Значи, Вики, све е убаво, све е прекрасно, само последниот што ќе излезе од плоштадот некога се светло. Све е кој што треба, Вики, само треба да направиме анкета и да видиме граѓаните дали веруваат во Дедо Мраз и што сака Дедо Мраз да им донесе во Нова година. Ајде, Вики, виж, не било украсено. Не, не украс. Дали верувате во Дедо Мраз? Не. Дали веруваш во Дедо Мраз? Па, но, онака, па од филозофска гледна точка не верувам. Верувам, да. Па верувам во духот на Дедо Мраз. Па од време на време да. Па верувам до 15 години кога сум имал. Кој верува Дедо Мраз? Никој не верува, али тоа е добро за деца. Не верувам. Мора да се верувам. Да? Ако не веруваме, што ќе правиме? Што сакате Дедо Мраз да и подари на Македонија? Мир и спокојство. Што да и донесе? Луѓе да бидат посреќни. Мир, благозостојба, секој да може да живее нормално. Нови политичари. Повеќе светлина во градот. И да посетам нешто, нема ништо на Македонија да добие. Дефинитивно правда. Правда за Вањо. Единство, сплотеност на сите кои што живеат овде. Да мрдне Македонија малку. Да се подобри образование, здравство. Подобри декорации. Има некои подобрувања, студентски оброк ни даваат, ама може повеќе. Добра економија. Некои најнови етички вредности. Еднакво за сите. Повеќе мир. Уште неколку бициклистички патеки, ти кажам, право, пошто се валјаме, изгради една опасна кола. И посакувам се убаво на Македонија. Што ти треба? Ништо материјално, само здрави. Пари за да и купам поклон подобар на девојка. У, браво, пари мисли. Пари? Да, да бидам скромен, само да ги положам сите испити, среќен сум. Стипендија негде во странство. Само здравје. Здравје, среќа, децата да ми се среќни. Е, се тоа. Бенефиците, децата да ми се здрави, живи, и моето поминало. Нови книги, некои нови зборови за поезија. Многу љубов. За Македонија, не знам, за мене успех у кариера. Здравје највише. Не е лошо и некој динар да има. Дали може би Баба Мразица постои, а не постои Дедо Мраз? Па, не знам, може би. Не се дарежливи жените толку. Али ако постои Дедо Мраз, сигурно има и Баба Мразица. Како што вика, цело време бил он, па у него му верам, не знам дали он ќе ги испорача кој што треба, разбираш. Може би ги пакува. Да, мислиш дека ги пакува? Да. Дедо Мраз ги носи поклоните, не може да ги носи Баба Мразица, на пример? Не може Баба Мразица, зашто Дедо Мраз е побогат од бабата. Внимание, внимание! Зборуваат граѓаните.